Со европски пари, општина Валандово ќе гради систем за превенција и рано предупредување од можни поплави. Системот ќе се состои од изградба на сонди кои ќе бидат поставени вдолж реката Вардар и Јанска река 1. Истите ќе алармираат за водостојот на реките од можно излевање со цел избегнување на можни последици. Целиот проект изнесува 400.000 евра, кои Валандово ќе го реализира со бугарската општина Кресна. Добиен е проектот со Република Бугарија, меѓуграничен проект, а тоа е следењето на нивото на реката Вардар, проект кој што после она што се случи во подножјето на градот Скопје, во село Стајковци со поплавување, ќе биде рано предупредување на сите населени места по течението на реката Вардар према Гевгелија и опомена и евакуација, евентуално доколку, не дај Боже да затреба, на граѓаните. Тој проект е со висина од 400.000 евра, општина Валандово добива 260.000 евра, носител е на проектот општина Кресна од Република Бугарија 140.000 евра. Според проекциите, овој проект треба да се имплементира годинава. Сондите со електрична енергија ќе се напојуваат од фотоволтаични системи и ќе бидат поврзани со софтвер во општина Валандово, кој ќе информира за водостојот на овие две реки на територијата на општината. Парите ги доделува Европската Унија, истакна неодамна евроамбасадорот Самуел Жбогар. And I think that through these projects, Колку нам како Европска Унија не е грижа за вашата земја, за граѓаните на оваа земја, затоа што преку реализација на овие проекти ние сакаме да ѝ помогнеме на вашата земја, на вашите граѓани да бидат што поспремни кога ќе бидат земја членка на европското семејство. Целта на проектот е да се избегнат последиците и можните поплави на селата и атарите со обработливо земјоделско земјиште во Удово, Јосифово, Миравци, Балинци и Грчиште, кои пред неколку години беа погодени од поплави и предизвикаа стотици илјади евра штета.